Намалување на стапката на невработеност на историско најниско ниво во земјава, зголемена соработка помеѓу странските и домашните компании, како и извоз на софистицирани производи од технолошко-индустријските зони. Ова се клучните поенти на кои се осврна министерот за финансии Кирил Миновски на годишната конференција од областта на финансиите во Виена. Миновски на оваа конференција е придружуван од гувернерот Димитар Богов. Според првиот финансиер, официалните бројки се доволен показател за придобивките од странските инвестиции. Ако порано учествувале со само 5%, денес третина од македонскиот извоз се машини и транспортни уреди, софистицирани производи. Над 35% од македонскиот извоз се продуцира во технолошко-индустријските зони. Фабриките кои работат во зоните не само што придонесоа за зголемување на извозот, тие придонесоа и за негова диверзификација. Стапката на невработеност успеавме да ја сведеме од 38 на 23,4%. Отворени се 160.000 нови работни места. Странските директни инвестиции имаат голем удел во овој резултат, и тоа не само преку директните вработувања, тие создаваат работа и за домашните компании. Миновскиот австријската престолнина најави дека во следниот период ќе продолжат политиките и мерките за привлекување на странски инвестиции, а со тоа и продолжување на континуитетот на намалување на невработеноста. Фокус на фискалната политика останува на обезбедување значително ниво на јавни инвестиции, кои се предуслов за подобрување на економските перспективи, како и подобар и поквалитетен живот на граѓаните. Но ќе истакнам и дека на среден рок ќе се залагаме за определбата за етапна консолидација на јавните финансии, при што е предвидено значително намалување на буџетскиот дефицит под мастришкиот критериум од 3% од БДП. Инаку, Euromoney е една од најголемите конференции од областта на финансиите во Централна и Источна Европа, на која учествуваат министри за финансии, гувернери на централни банки, инвеститори и банкари. Од регионот, освен македонскиот министер за финансии, учествуваат и министерот за финансии на Хрватска, Србија, Унгарија и Албанија. Годишната конференција ја отвори министерот за финансии на Австрија, Ханс Йоркшилинг.